Единствениот ски центар во регионот Пониква конечно ќе добие вода. Општината овде ќе инвестира 2,2 милиони денари за изградба на мини акумулација за водоснабдување на туристичкиот центар. Мини акумулацијата ќе биде лоцирана во местноста Арамиска чешма, во непосредна близина на Пониква, и главна цел е да обезбедува вода за постојните и новите викендички во населбата, за одморалиштата, како и за планинските поила за сточниот фонд. Вкупниот капацитет на браната е планиран на околу 52.000 кубни метри вода, а височината на насипниот преграден зид е 19,5 метри. Освен за водоснабдување, таа ќе треба да обезбедува и вода за производство на вештачки снег. Информираат од секторот за урбанизам на општина Кочани. Со оглед на специфичната локација на акумулацијата, за да се обезбедат доволни количини вода, освен постојниот поток, предвидено е да се изградат и три доводни канали со должина од 600 до 1300 метри, кои ќе опфаќаат дополнителна сливна површина. Ова се дел од плановите на општината за развој на Пониква, која последната година е приоритетна за Кочани. Со помош на швајцарската влада, значи, се реализира проектот за инфоцентар, каде што целосно е ставен во функција. Понатаму успеавме најлошиот дел од патот Пониква према Кочани во должина од 11 километри целосно да биде реконструиран, што значи пристапот е обезбеден, непречен. Понатаму продолживме она што ни беше критично и ризично ланската година, каде што утврдивме имаше неколку повреди на дечиња во делот на скијањето, бидејќи стазата не беше одделена од пристапниот пат до викенд населбата. Ова година направивме инвестиции, целосно ја одделивме патеката од патот. Инаку, Осоговието, а со тоа и Пониква, веќе се во втората фаза на прогласување на заштитено подрачје, што треба да придонесе за развој на туризмот и локалната економија.